Старите серенади магла падна, ајде, ајде, моме, стојне, калеш димчо, беа испеани вчера на фестивалот за староградски песни Серенада 2014 во Делчево. Годинава по пети пат делчевчани имаа можност да уживаат во прекрасните звуци на староградските песни, испеани на фестивалот кој го организира Општина Делчево, Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров, со подршка на Министерството за култура на Република Македонија. Први настапија домакините женската пејачка група Ѓурѓа и ансамблот Делчевски еснафи со староградски песни од пијанечкиот регион. Настап имаше и групата за староградски песни од Скопје кои изведоа оригинален сплет на староградски песни. Песните пак Руселе Русе, Прашали Тинко Мајка ти и Рядке беа маестрално изведени од страна на Мики Бенто Делчево. За крај на целовечерниот концерт, присутната публика уживаше во настапот на градскиот фолклорен ансамбал Овчеполец од Свети Николе, кој исто така се представија со сплет од македонски староградски песни. Аз,